Се играат денеска последните четири натпревари од второто коло на светското првенство. После овие натпревари, многу работи ќе бидат јасни. А пред да ги чуете нашите предлози за овие четири меча, ставете сабскрајб на YouTube каналот кладење.мк. Ајде побрзо да стигнеме до 1000 сабскрајбери и после сѐ ќе биде полесно. Португалија, Узбекистан, кец и тим 1-2+. Португалија после киксот со Конго сега оди на сѐ или ништо. И ќе тепаат со Узбекистан. Сега ќе покажат дека можат да одат до самиот крај. Англија, Гана, кец и тим 1-2+. Повторно ист тип. Победа на Англија и два гола најмалце во мрежата на Гана. Добро, Гана и не е толку слаба репрезентација, може да одигра на високо ниво. Затоа бидете претпазливи, ама во секој случај Англија треба да тепа. Панама, Хрватска, двојка. Се мислев овдека да одиграм гол-гол. Мислам дека Панама може да даде барем еден гол, ама Хрватска ќе тепа. А и коефициентот не е лош, нешто околу 1,50. Така да одиме на победа на Хрватска. Колумбија, Конго. Прво полувреме Икс. Конго одигра 1-1 со Португалија. Сега на колумбиците нема да им биде лесно и покрај тоа што се големи фаворити за победа. Барем според букмекерите. Очекувам доста интересен натпревар и голема неизвесност. Така да играме прво полувреме Икс. Четири предлози за денеска. Утре почнуваат натпреварите од третото коло. Се гледаме утре. Ајде, чао.